Албанија, односно Косово, Јужна Србија, Македонија, сметаат дека Македонија ќе колабира за месец два. Сметаат дека такви какви што сме, искарани меѓу себе, Готови. Дека Македонија ќе колабира за 2-3 месеци и ќе почне федерализацијата уште тогаш. Не успеала и тие во од ја сменија својата политика, после 2-3 месеци, колку беше отприлike, некаде во март почна, нели така, мај, април, март, април, мај, некаде или во јуни, ја сменија и ја претворија во човекови права. А, како се вика, Тачи нашиов, тогаш кажа, вика, абе, нема војна што се води за човекови права. Ако се согласиме, еве, дека војната беше за територија, нормално дека јас така мислам, тогаш, а знаеме дека територија не успеа да отцепат од нашата Република Македонија, значи дека не победи. Како не победија? Па како? Каква е ситуација сега? Територијата не е цела, а Косово знаеме дека си се одвои. Не се одвои Македонија си остана цел. Не се одвои Косово. Сте го слушале што вика Џефри Сакс, што вика? На американците им требаше база во Јужна Европа, рече. Бонстил. Молим? База им требаше, војна база, нема во тој дел. И тие сметаа дека тоа е најдобро да биде на Косово. И затоа направи, го бомбардира колку, 70 дена, 80 дена го бомбардира Белград, вика, за да може да направат своја база на Косово. И тоа го направија, разбирате. А Македонија си остана цела. Македонија остана цела. Значи, нашите сили успеале да ја одбранат. А кој вика да остане Македонија цела? Имаме ние македонците.